Свака солза мене ме боли, тој поглед остар, че корам сама, ко во Сахара, нема ни небо, ни вода, ни море овде. Не е звезда, не е комета, само е карпа, мера што ми смета, че корам сама, по Венера, нема ни љубов, ни сјај, ни воздух овде. Што и да каже, знам пак ме лаже, зборови краде, без збор да ми даде. Венера, веќе нема љубов, тој не ме праша дали боли, дали пече, дали гори, не ме праша дали ова срце ке се бори. Венера, веќе нема сила, тој не ме знае, не ме води, сето ова залудо, да се што сакавте тој. Не е песокот што е во пустината, само е прашина и пред очи помирува. Животот без него ми минува, само со него, само на Венера. Што и да каже, знам пак ме лаже, зборови краде, без збор да ми даде. Венера, веќе нема љубов, тој не ме праша дали боли, дали пече, дали гори, не ме праша дали ова срце ке се бори. Венера, веќе нема сила, тој не ме знае, не ме води, сето ова залудо, да се што сакавте тој. Венера, веќе нема љубов, тој не ме праша дали боли, дали пече, дали гори, не ме праша дали ова срце ке се бори. Венера, веќе нема сила, тој не ме знае, не ме води, сето ова залудо, да се што сакавте тој. На неколку месеци, меѓутоа еве јас и Марија, студио, Телма, па помина 3 години? Години не. Сигурно? Мислам За не. време на пандемија беше кога знам дека тука бевме со маски јас и ти. Може би, да. Да, ама кај Ненад беше. Кај Ненад бев, да, Телма Ама не, јас и не ти поминале години. тандемот јас и ти не било одамна. Како си ми? Да, искрено ми фалеше со тебе малку муаве да си Тоа направам. беше, тоа е обострано да знаеш. Да. Никош нема да заборам за сите оние почетоци кои ги имаше, секако ги помнам приказните со Дарко Димитров во студиото, праќајќите на Евровизија на Да, јуниорскиот детски Евросонг. И сега стигаме до една по Венера, една многу убава кулминација твоја музичка и морам да забележам дека сето едно твое убаво еволуирање, музичко созревање, супер се да ги имаш рака под рака и Urban Records. Да. Нели? Навистина баш како кулминација, некако се до сега беше така малку по баладично да речам, а сега со опасно. Веќе влегува некој друг стил, по друг фазон, ако можам така да се изразам, малку побрз ритам за дефинитивно е наменета за помладите генерации, не дека не може да ја слушаат по старите. Ама како ќе каже и Адел, за мојата генерација секогаш сакам да создавам музика, така мислам дека и ти го правиш истото. Да, па мислам дека време беше затоа што и многу ми кажува ајде малку нешто побрзо, ајде да слушаме по клубови, ајде вака, ајде така повесело нешто и викам ајде. И јас сакам реално, јас сум во некоја таква енергија, мислам таков ми е сега тие средношколски години се дефинитивно за срекна музика и весела музика, така што и баш некако ми се уклопи со енергијата песава. Да, ако не се лажам, број 1 беше соработката твоја со Димитров, така? Да. И потоа почнува соработката со Urban Records. Не дека ги немаш сите тие луѓе околу тебе, тука ќе ги поздравиме сите други продуценти, ама со Urban Records баш некакво ново поглавје се испишуваш, така? Па добро, јас Венера после беше Дарко со нив почетокот или? да работев и со Роберт за Омилен, за Макфест, а после Омилен на Макфест почнав со Urban Records за Венера и сега Опасно. И кога ќе направиш една ваква прекрасна комбинација од хитови, тоа значи дека па полека го комплетираме можеби и едно студиско компактизање. Сега не знам дали имаш таква визија пред себе, Марија? Мислиш на албум? Па да. Па не сум размислувала искрено се уште. Ама Сингл таму по некаде сингл стои. ќе ги објавам. Да, дефинитивно дека стои во перспектива, сигурно би работела на нешто такво. Сега видов и некои српски артисти објавува албуми директно со десетици песни, мислам дека тоа е желба на секој артист да објави директно спотови, видеозаписи и песни во ист момент. Меѓутоа сега за сега не сум стигнала до тој момент. Не дека нема да дојде, но мислам дека е рано за таква нешто. Ми се допаѓа тоа што веќе не се гај постојано оној монохроматски стил на музика. Незалудно велам јас дека баш те гледаме како музички еволуираш, бидејќи не си само ти вокалист, интерпретатор, си и баш музичар, така што драго ми е што во некоја следна прилика
ќе го имаме тоа задоволство во Телма телевизија. Автор сум на сите песни до сега. Мислам, не до сега, И опасно? после... Да, и опасно исто. Последниве 4 песни сум автор на музика и текст и сакам да се изградам себе и веќе се градам полека и сигурно како автор и сега се опробав и во нов стил, малку побрз ритам. Мислам, дефинитивно тоа зависи од аранжманот, каков ќе биде ритмот на песната, меѓутоа музиката дозволува на аранжерот да си поигрува со нејза. Така што имам јас многу направени демоа дома. Стоја таму негде? Чека, за да. реализација? Дефинитивно има и за неколку албуми, не за еден направено демоа, ама здравие Боже ќе биде се. Да. Интересно дека остана агилна, се приспособи на сите досегашни, да речеме, искуства и искушенија кои што можеби човештвото ги доживеа. Се сеќавам, беше еден период вклучена од своето студио дома во Калиопи музичкото шоу, кога нели се бираат таленти. Да, нели баш ти ги донесе сите аплаузи. Потоа се сеќавам дека имаше една ситуација, ќе ме посетиш сега, IDG Stars или како и да се викаше едно исто музичко издание, избор. Тоа исто така добро помина, ако не се лажам, помеѓу младите кај вас. Супер, да, навистина, па гледам се што има актуелно, сега дека што има простор за да се промовираат младите таленти, доколку имам простор, време, енергија за тоа, зашто да не? Реално од секаде може да се стекне публика, од секаде доаѓаат нови следбеници и нормално тоа мене ми треба затоа што ја создавам музиката за другите, не е за дома. Така е. Успеа последниот период, можеби со почетокот на Венера, бидејќи официјално некако влегуваш веќе во светот на возрастните на музиката. Да имаш настапи низ земјава? Да. Низ земјава се уште не баш, повеќе локално во Скопје. Меѓутоа и доста настапи се уште сум ги ставила, да речам, на холд, затоа што чекам малку да созрям, прво како личност, затоа што еве тек годинава 18 години правам. Чекав малку да Добро. Значи 18-ка наполнивме, добро. Не, ќе направам сега за некој месец. Ама каде и да е? Да. А се знаеме... Каде и да е. Добро. Се знаеме од 12 години, мислам. Подсетиме, Марија, подсетиме срце. Да. Така што дефинитивно ги има, веќе почнав. Така што ќе ме гледате многу почесто и почесто. Со задоволство. Може ли вака додека јас и ти говориме за опасно, иако ќе го промовираме нели на крај да го слушаме со слика и прилика, можеме не видиме во едно убаво квадраче да видиме додека говориш за опасно, твојата соработка со Urban Records продолжува, а ова е Венера. Ова е Венера. Опасно ни треба режија, опасно е новиот сингл кој што го коментираме и денеска ќе го најавиме. Кажи ми каде се снимаше неколку интересни можеби факти за последното видео. Да, многу беше интересно видеото, го снимавме на 2 локации, во домашна атмосфера и во еден двор, во Лисиче. Поточно и многу интересно испадна. Преказната е навистина забавна, како мене некој ми звони, ме бара, јас одам на журка. Баш младешкиот дух. Да. И релациите кои што ги имаш можеби со твоите врсници. Да, па многу од учесниците во спотот ми се другари во вистински живот, така што баш е онака многу добра енергија имаше на снимањето и доловивме баш супер слика некако. Па и лесно е да можеме да ги имаш како статисти твоите најблиски, така? Да, па дефинитивно, мислам, сепак на крајот на денот се тие кои што ја даваат најголемата поддршка и најмногу би дале за да спотот изгледа како што треба. И дефинитивно тоа и го направија. Сите влегоа во улога, сите влегоа во филм, се да биде како што треба, а секако и објавив на Инстаграм доколку сакаат некои млади дечки да се пријават како статисти за да дадам прилика на некои што не се запознаени со како изгледа тоа снимање на спот професионално. Behind the scenes, за сцена. Не, и тие да учествуваат во спотот како статисти. Ама и фрагменти успеа да споделиш како беше снимањето. И мислам дека исто беа стрекни за тоа што се стекнаа со такво искуство да бидат дел од спот. И баш ми е драго што можам да дадам таа прилика за тоа што ретко кој сака да помогне на младите, за жал. Меѓутоа сепак има и кои што даваат поддршка. Марија мила, морам да забележам вистина спотот е маестрално изработен, имаш одличен тим. Некои од момците и тимот кој што работи во Urban Records ги познавам и лично. Што значи оваа соработка? Како на кој начин можеби ќе се случува промоција? Знам дека песната беше и трендинг периодов, нели? Баш имаше
одскок на веќе од останатите музички Да, јас хитови. искрено кога видов дека сум тренинг, многу некако срцето ми зачека брзо, баш ептен се израдував затоа што не ми се случило до сега. Мислам и претходните песни имале доста прегледи, гледаност и коментари и се тоа, меѓутоа ова мислам дека до сега најбрзо изби на површина и еве за 4-5 дена колку помина, веќе 70.000 прегледи има, беше на тренинг 2 дена. Навистина ми значи тоа многу. Значи не? публиката многу ја сака песната и се надам дека така ќе продолжи во понатамушниот период, дека нема да трае само сега. Да. А дефинитивно и поддршката од Urban Records ме значи за тоа што тие се комплетна екипа. Затоа што работат нормално и со студио, и со видео продукција, и со се. Така што Супер, дефинитивно да. си работиме. А за спотот морам да си ги спомнам и Даниел Изанов кој што се погрижија за да изгледам така. Даниел ме направи ептен најубава. Изанов исто така со корсетот негов, секогаш забележителен. Морам да си ги споменам. Естетски да, и да се долови целата приказна од спотот. Само да прашам, сигурно ќе следуваат месеци каде што ќе објавуваш нови синглови? Да, дефинитивно. Ќе има до крајот на годинава сигурно уште една песна, тоа можам да откријам. А за повеќе ќе видиме. Подетално во Да. студио на Телма. Да. Ти благодарам многу што ја посети Телма телевизија. Еве Благодарам премиерно на вас. ќе го уживаме денеска спотот на Телма телевизија за Опасно.